Мислим да смо се понашали много одговорно. Кон крајот на март, најдоцна до почетокот на април, ќе излезам со предлог за решавање на Косово, изјави председателот на Србија Александар Вучик. Српскиот председател тврди дека досега добил огромен број срамни предлози и сите ги искинал. Само узмем овако. Ово е празен папир, а на том папиру и су писале разне ствари, донесу ми и кажу немој Александре се љутиш. Е, узмем и овако папир. Ке излезам со предлог бидејќи не сум кукавица. Имам храброст да кажам што е предлогот, но тој нема да биде ке ви дадеме се, туку тоа ке биде компромисно решение. Доколку не сакаат да разговараат за тоа, ке имаме замрзнат конфликт, изјави Вучич, додавајќи дека албанците го отфрлаат секое компромисно решение и ја сакаат голема Албанија. Тој додаде дека Србија не сака да биде голема Србија, туку сака да го сочува својот идентитет. Коментирајќи ја изјавата на албанскиот премиер Еди Рама дека Албанија и Косово треба да имаат еден председател и заедничка надворешна политика, српскиот председател изјави дека доколку тој тоа би го кажал за србите, веднаш би започнала кампања против Србија во сите светски медиуми. Косово нема потреба од лекции, од никого, реагираше и косовскиот премиер Рамуш Харадинај на изјавата на албанскиот премиер Еди Рама. Може да си продаваме ум еден на друг колку што сакаме, но Еди Рама ќе му помогне на Косово само со развој на Албанија, изјави Харадинај во Митровица.